Почитувани претставници на медиумите, денес министерот Сугарески најави зголемување на цените на услугите на приватните геодетски фирми за 50%, намалување на цените на услугите на катастерот за 50%, односно банкрот на катастерот, како и укинување на бесплатните геодетски елаборати за социјално ранливите категории, како и за граѓаните од загрозените подрачја. Имено на денешната пресконференција, министерот Сугарески изјави дека сегашната максимална цена на услугите на приватните геодетски фирми во иднина ќе биде минимална цена, а со тоа и можноста за намалување од 50% на цените на приватните геодетски фирми кои што сега законот ги овозможува. Сегашното законско решение ја регулира максималната цена на услугите и дава можност за намалување на цените на услугите на приватните геодетски фирми за 50%. Со одлуката, максималната цена да биде минимална цена, како и укинувањето на можноста за 50% намалување на цените на услугите, министерот Сугарески фактички објави зголемување на цените на услугите на приватните геодетски фирми за минимум 50%. Имено, тој изјави дека сегашната минимална граница ќе биде максимална граница, додека максимална граница воопшто нема да постои. Имајќи во предвид дека во поедини градови во Република Македонија има една или ниедна геодетска фирма, цената на услугите во тие градови може да се покачи дури и за повеќе од 100%. Во однос на најавата на министерот Сугарески дека ќе има намалување на цените на услугите за 50%, треба да се објасни дека сега Агенцијата за катастар на недвижности своите цени, својата цена ја формира врз основа на утврдена методологија од страна на Управниот одбор на агенцијата, во кој се вкалкулирани исклучиво трошоците за секоја цена на услугата. Доколку се спушти цената под нивото на трошоците кои што ги има катастерот за секоја поединечна услуга, тоа фактички ќе значи банкрот на катастерот, односно неможност на катастерот да ги одржува системите, неможност на катастерот да ги плаќа трошоците и неможност на катастерот да исплаќа плата на своите вработени. Би сакале исто така да информираме дека Агенцијата за катастар на недвижности на Република Македонија има најниски цени на своите услуги во Европа. Министерот исто така денеска најави и враќање на дел од надлежностите кои што ги има Агенцијата за катастар на недвижности на приватните геодетски фирми. Фактички, тоа значи укинување на бесплатните геодетски елаборати за социјалните категории на граѓани и укинување на бесплатните геодетски елаборати за граѓаните од поплавените подрачја. Со ова, наместо овие категории на граѓани, кои што согласно Уставот на Република Македонија треба да бидат заштитени и згрижени, во иднина ќе треба да плаќаат дури и зголемени цени на геодетски елаборати. Ви благодарам.